Па во овие топли денови со афрички температури највнимателни треба да бидат граѓаните што излегуваат во оној период кога е забрането излегување. А тие препораки се првенствено, ако веќе се излезени за некакви неодложни потреби, да користат сенки, да користат климатизирани простори каде што можат во одредени периоди да се разладат и со себе задолжително да носат некаква течност. Значи, дали тоа ќе биде сок, дали ќе биде обична вода. Ако веќе почувствуваат некакви симптоми кои што покажуваат дека им престои нешто како вртоглавица, губење на свест, несвестица, да се тргнат на страна, да се раскопчаат, да седнат, ако се во можност да легнат или ако има некои луѓе што се најблиску до нив, да им помогнат, да се напијат течност, да каснат нешто солено ако се во можност и да бидат наистина малце подигнати на повисоко, на тој начин ќе се покачи притисокот и со тоа ќе се спречи целосно губење на свест. Па имаме, имаме. За среќа, препораките што ги упатуваме по јавните медиуми секако дека вродуваат со плод. Многу се зголемени бројот на повици во однос на колапси, несвестици, вртоглавици, скокови на крвен притисок и сообраќајки. За жал, концентрацијата на нашите граѓани очигледно дека е опадната, сите некаде се со некакво брзање, сите имаат некакви поголеми обврски и за жал имаме многу сообраќајки, секојдневно.